Заврши 15-тата поред хуманитарна акција која што ја организираат четирите православни храмови во Прилеп, Света Петка, Свети Кирил и Методи, Свето Преображение и Свето Благовештение. Организацијата беше на неформалната хуманитарна организација Свети Никодим Тисмански и Прилепски. Во изминатава една недела, граѓаните имаа можност да донираат парични средства во специјалните кутии кои што беа поставени во храмовите, а исто така можеше да се донира и нерасиплива храна. Со собраните пари, потоа се купија прехранбени продукти и хемиски средства за лична хигиена, од кои се направија 140 пакети за социјално загрозени семејства. Имаме доста донации, значи од физички лица, имаме доста донации од приватниот бизнис сектор. Имаме донации и доста, значи и доста парични средства се собраја, се употребија скоро сите донирани средства и парични и она што е донирано како храна. Во секој случај мислам дека ќе имаме уште побарувачка, но ќе пробаме со свештениците да направиме некако, да видиме како ќе бидат средствата наредниот пат. Се зависи од она колку собираме, толку и пакети правиме. Еве оваа година пак направивме 140. Така планираме да продолжиме. Од овие 140 пакети, 35 ќе бидат поделени во Прилепските села, останатите во градот. Но секоја година потребата од ваква помош е се поголема и поголема, што е доволен показател за зголемување на сиромаштијата кај нас. Реално имаме секоја година, секој акција имаме се повеќе и повеќе побарувачка. Но затоа тука ми се во консултација свештениците, секоја што список мораме да го направиме во консултација со нив, да видиме кои од тие семејства се поприоритетни. Во секој случај, ако веќе треба да правиме повеќе пакети, тогаш ќе одиме со повеќе пакети, но со нормално помалце продукти, па да видиме како ќе биде до година. Вакви акции во православните храмови во Прилеп се организираат два пати годишно, за Божик и Великден. Но оваа неформална хуманитарна организација функционира преку целата година. На влезот од црквата Свето Благовештение постојано е поставена ваква кутија за донации, а потоа тие пари се донираат исто на граѓани кои што имаат потреба и помош од финансии за различни работи. Дали тоа е лекување, операции во странство, потреба од храна, семејства кои што го изгубиле домот во пожар и слично.